превентивно прочистени атмосферските канали, шахти и сливници во критичните места по најавеното ни време. Директорот на јавното предпријатие Стипион Панча Стефановски посочи дека одржан состанок на кој се координирани и зајакнати дежурните екипи кои работат на терен. Додава дека комплетно се спремни да реагираат навремено со луѓе, но и со соодветна механизација. По најавите за ново невреме и обилни врнежи, одржавме водреден состанок во јавното предпријатие, на кој што ги координирав и зајакнав дежурните екипи. Подготвени сме да интервенираме во секакви услови, со луѓе и потребна механизација, за да ги санираме можните последици од невремето. Исто така, превентивно ги прочистивме сите атмосферски канали, шахти и сливници во критичните места. Останува само да се надеваме дека невреме од поголеми размери ќе не одмине. Екипите на јавното предпријатие се спремни на терен, а препораките се да се заштити населението од временските неприлики. Инаку од Управата за хидрометеоролошки работи најавуваат невреме со интензивен пуруен дожд град Грмежи, вечерва и во наредните неколку динови.